Dobro večer, pošto na publiku i dobrodošli u 81. epizoda na video podcastu Glasotna slobodna Makedonija. Ja sam vaš domaćin Dušan Petrovski i moj sogovornik večera povtorno je Jordan Petrovski. Dobar den. Dobar den. A večera produžujeme s analizata na intervju to na Slobodan Bogojevski kaj Vasko Eftov vo njegovata emisija vo Centar na njegov YouTube kanal. I deneska ke se koncentrirame na delot okolo izlaganjeto na Bogojevski во врска со Лјупчо Георгиевски. Да. Конкретно, неговите зачетоци, неговите почетоци во политиката, неговото влегување во политиката и станување лидер на партијата во МРДПМН. А на тоа ќе контрираме со некои наши историски факти, кои што ги имаме добиено од директни сведочења на оние кои што биле вистинските одржувачи, односно вистинските припадници на вистинското ВМРО по Втората светска војна, значи она ВМРО кое што работи исклучиво во илегала, кое што дејствува прво под псевдонимот ВМРО СДРМА, односно Слободна Демократска Република Македонија, под Протекторат на Америка, бидејќи со првата рунда на апсења дел од обвинението е дека тие се всушност странски агенти кои што работат во... Не само што се ванчо михаловисти, туку дека и работат за Америка, бидејќи името име сугерира такво нешто. Со цел да ја отстранат таа, како да кажеме сега, да го отстранат тој изговор на службата, односно на комунистите, да можат да ги гонат по таа основа, го менуваат името во ВМРО Правда. Инаку, зошто тука конкретно го споменувам ова, иако ова нема да е некој голем дел од понатамошната емисија, во уставот на СФРЈ, односно предходната верзија Демократска Република Југославија, значи од самиот зачеток на Титова Југославија имаме, значи во основањето на таа Југославија имаме клаузула во уставот која што вели дека сите републики имаат право на самоопределување до отцепување. И во таа смисла делувањето на ВМРО СДРМА било сосема легално во рамките на тој устав, меѓутоа како што гледаме, како што знаеме од минатото, еве денеска го гледаме на живо во сите држави каде што се на власт овие младо комунисти, неомарксисти, гледаме дека толкувањето на уставот е сосема произволно од страна на диктаторите и тираните кои што управуваат со државите. Па така било и во Југославија. А овие младинци сепак се обидувале да направат нешто за нашиот народ, и ете се обидувале да работат во рамките на уставот. Уставот кој што, како што рекоме, им гарантирал самоопределување, доотцепување и покрај тоа што ете самата држава не го почитувала уставот. И тука е она славна изјава на маршалот Тито: зошто се држите за уставот како пијан за плот? Да. Со тоа мислам дека можеме да навлеземе. Да, можеме да почнеме, да го слушнеме прво. Добро, значи ќе започнеме сега со анализата. Во прашање се отприлика 2 минути некаде од емисијата во Центар, малку повеќе од 2 минути. Ќе го поделиме на неколку инсерти, така да можеме полесно да следиме што се случува. И одиме со самата... Бивте начало на службата за државна безбедност во период кога се формираат политичките партии. Како Лјупчо Георгиевски дојде на чело на МРДПМН? Би бевте обвинување за прислушкување, за афери? Подоцна, или со Борис Тојменов и со Борис Мејковски направивте некоја политичка партија и на некој начин може би ги откривте кои биле соработници на службата во врвот на МРДПМН? Може би сте открили, може би не сте открили. Како Лјупчо Георгиевски дојде, млад човек на 24 години, начело на партијата која ги победува или победува на првите парламентарни избори во Република Македонија?
Ja sam kratko možem da kažem, neću da nablegam se ovo jedan drugi detalj, nego i Ljupčo, i Zmajkovski, i drugi te bija členovi na MAK, pred to, znajete. I ne bija zadovoljni od načinom tako vidim. Evo kad se ga ja onaka po sitnite raboti da ga spomnam. Ovo mi ostana kako jedna me mači cijelo ovo vrijeme, te se dogovarav me da nego komentiram, evo međutim sakam da ga iskomentiram na brzina. Zabilježite koga Vasko Jeftov postavlja prašanja na Bogojevski i ovo je i na ona što ga obrobotuvav me kaj ona samo vistina so na 350.000 jedno drugo. Sikad, na sve kadekade što Bogojevski gostuva, svekoj pat koga se pravi intervju sa nego. Dodeka mu se postavlja prašanje to, to je ne ostava novinarod da se iskaže do kraja da ga postavi tezata, da ga postavi prašanje. Non stop to je samo ne. Da jednostavno slušate od gledačota ne može da se skoncentrira na samo to prašanje. I to je na jedan način sugestivno sa toga što, evo sega tuka konkretno vika Jeftov, Ljupčo Georgijevski, нели се зборуваше дека бил прислушкуван, партијата била следена. Не. Значи, на тој начин сугестивно тој веќе го отфрла тоа прашање и веќе нема, да, нема врска, тоа се ситна боранија, бабини приказни едно друго и веќе сега ајќе одиме само на кратко, нема да не врлгуваме многу длабоко и кога ќе фати некаде, кога ќе завлече работата да му нема крај. Тоа е на стил. И една работа, еве сега вели дека Ljupčo така, случајно е избран и тој не знае како. Така ли беше? Да. Но, кажи па да попрашам нешто. Зашто, тука една работа која што од проучувањето на досијата, и сега ти ке ми кажеш што мислиш, што е твоја мислија. Меѓутоа, од досијата, Дане Поповски е уапсен како средношколец во трета година. Да, Целата, гарнитура, целата гарнитура на ВМРО Правда, Седрама Правда се уапсени како средношколец. И сите се всем мрмев. Да. Единствено тоа е постар. Да. Ове сите се средношколци. Значи, го зиваме досијата на Дане Поповски, зашто Дане Поповски е голема работа. Да. Меѓутоа, кога ги гледаме сите досија, посебно на целите страници, даваат еден добар пресек, дека еден куп луѓе започнуваат нивната обработка од службата, започнуваат тука некаде, уште во средношколските денови. Значи, сега, дали конкретно Ljupčo обработуван или не, не знам, меѓутоа, знам дека на многу луѓе започнуваат нивните имиња да влегуваат во датотеката на службата. Па. И сега, дали се активно обработувани или не, за нив веќе се прави досие и веќе се слагаат информации. Така што, дали има логика во ова што го вели Богоевски, дека Ljupčo Георгиевски до 24 години до пред да влезе во политиката, за него службата до 90 година не е точно. Лаже. И тоа лаже свесно. Јас имам, ево, сега ќе го покажеме. Ова е од форумот. Од форумот, да. Досието, службената белешка. Не, ова не е од досие на Ljupčo. Него е од досието, од службена белешка на... РСВР, на СРМ, СДБ, испостава Делчево, инспектор Ма Константинов, евиденцијски број, Делчево, 6.5.1989 година. Ова е ја што го имам како доказ. Се сомневам дека ова е прво. Ова е досието по Рошомон. Не, тоа е вржено за Рошомон. Вржено за Рошомон. Okay. Да, па ова што е рачно допишувано, тука е веќе кога се белешките се дистрибутираат во... Каде ке оди да, и кој се врската. И, да. Е сега зошто ова е значи, од 89-та година. Да, значи ова не е досието на Рошомон, туку е додадено на досието на Рошомон како... И не е досието на Ljupčo. Да. И на Рошомон е Драган Богдановски. Драган Богдановски. Е, сега, извор е Ефтимов Ванчо, многу близок пријател на Ljupčo.
и тој дава податоци за Лјупч. Зошто е врзано со Рошомон? Тука е целата една голема и многу важна работа. Лјупчо во неговата книга. Е па чекај сега полека. Ева ти тука службена белешка точка прва податоци за контактот. Извор Ефтимов Ванчо, оперативна врска од Делчево. Значи да. Тоа е соработникот. Да, соработникот. Објект Георгиевски Лјупчо од Делчево, безбедносно интересен по македонски национализам. Да. 6.5.1989. Лјупчо веќе влегува, ама зошто влегува во фокусот? Зошто службата сега одеднаш Лјупчо е интересен на службата? Ова сега кога вика дека Лјупчо е овој Лјупчо Георгиевски од Делчево безбедносно интересен по македонски национализам, ова не е првата белешка во да. Однос на тоа. Значи, не. Веќе тоа е одреден дека е интересен. Да. Значи, тоа што го зборев прегеска. Неговото име минува низ датотека, веќе се слага некаква си папка за него. Да. И на извесен период, значи, кога ќе се појави во некоја ситуација каде што службеникот ќе каже, чекај, овој, дај да го проучиме да. Ова лице, тогаш се прави анализа и се одредува пошто, дали е интересен или не интересен. Да. Значи, за Лјупчо Георгиевски до овој датум 6.5.89 година веќе има некаква има. Сложена документација. И сега, зошто сум сигурен дека има. Бидејќи Лјупчо станува интересен, безбедносно интересен за службата во моментот кога оди во станот на Драган Богдановски. А тоа е Драган Богдановски излегува од затвор, пуштен е предвреме 88 година. Драган во Македонија останува до крајот на 88 година или првиот или јануари 89 година. И потоа си му дават пасоши, тој оди надвор. Така да, значи Лјупчо морал кај него бил во периодот кога 88 да кажеме од мај јуни па до јануари 89 година. 4 месеци пред службената белешка. Ова што имам јас, што сум ја нашол. И Лјупчо во неговата книга Мојата македонска приказна, каде одиш Македонија, го забележал ова. По излегувањето на Драган Богдановски од затвор, тој продолжува и останува да биде соработник на истата таа удба, која му го упропастила личниот и семејниот живот. Го цитирам Лјупчо што напишал јас. Удба го ползува како маша, најнапред преку себите во самиот стан во Скопје, каде што и самиот бев наследба со него. Тоа е долу, ако сакаш да го... Уште. Е, тука е. Тоа е што го читам јас. Лјупчо во книгата не напишал кој ја организирал таа следба. Тоа е многу битно да знае. Бидејќи некој треба да го даде Лјупчо кај Богдановски. Некој кој имал врска со Богдановски. И тука би го затвориле, би го знаели и тоа кој го однел. Би го затвориле кругот на дали, а мислам дека нарачка е да се однесе нарачка, бидејќи Лјупчо покажувал некој така склонност за како секој поет, како секој лице од таа бранша, бидејќи сите писатели во Македонија били интересни на службата, безбедност интересен. Да. Е, па, тој за... еден, не постои еден кој не бил обработен на службата. Затоа го повлеков опрашањево дека впрочем одработката на луѓе генерално, не на било кој, да. На генерално на луѓе започнува тука некаде околу средношколските денови. Да. Затоа што службата е пред се една, да кажем, едно предпријатие за психолошка обработка на луѓето. И тие од рани нозе сакаат да знаат од прилика кои им се можните да. Проблеми и кои ќе им бидат соработниците. Значи, тие нонсто прават ментален пресек на човекот. И сега не знам кога му е започната обработката на Лјупчо. Вака. Меѓутоа,
сигурен сум дека веќе кога пристигнал на филозофскиот факултет во Скопје, дека тука некаде веќе започнува да се... По оно што стои во белешката, да, како разговара со Дупчо, Дупчо веќе во Скопје добива некои, да, инспирации дека Македонија е загрозена, се буди кај него чувството. Да, меѓутоа, како што викаш, да, ти, уметниците од секогаш биле на одстрел. И он тука веќе, кога го покажува тоа на универзитетот, да, меѓу колегите, студентите, да, тој веќе влегува во, можеме, во радар. Можеме генерално да кажеме дека скоро сите професори на факултетите се соработници на службите, дека тие се првите кои што ги... алармираат, да, службите, а ова е, да, интересен да го следите. И, да. Затоа сега кога доаѓа Лјупчо во Делчево од Скопје, кога доаѓа, е праве разговор со овој Евтимов. Со Евтин... Евтимов Ванчо. Евтимов Ванчо. Евтимов Ванчо му е книговодител сите овие години од како Лјупчо има фирма. Негова приватна фирма. Значи, после неговото премиерствување. Да. Значи, тој е, знае дека Ванчо му бил тој што го кодошел. Да. Е сега. Значи, како може сега Богоевски да говори дека не, Лјупчо нема врска. Лјупчо не го знаевме ние до 90-та година, кога влезе тоа со мах. Лјупчо не беше битен, беа Змејко беше главната фора. А Лјупчо уште човек кој нема контакт со никого во Змејко бил работел во Македонка. Таму работел Диневски. Значи, Динката. Тоа е друг Диневски, не Александар Диневски. Не, не. Ова е Костадин Диневски, Динката. И тоа што го споменува, и го спомене подосно во разговорот, дека таа група на осуденици со кои се здружили, тоа е тој Диневски, Динката. Тоа, значи, е групата на бомбашите кои пометнува бомби по налог на УДБА. Тоа е Пластика. Пластика 1, 2, 3 и 4. Кои подметнува бомби пред грчкиот конзулат во Скопје и пред представниството на политика и киосците на политика. Еден интересен детал за оние што не го слушале тоа кога сме правили емисија. Тие се уапсени на подметнување на бомби. Тоа е налогот за апсење. Тоа е сите накупулени на Иван Бабановски. И целата таа група, целата интрига Пластика, да, Пластика 1 до 4 е негова игра. И... тоа има еднаш давано некој интервју околу тоа и како смешно, мислам, како објаснува како тој ја спасил трафиката баш на политика, да, како ја треба да ја ритне бомбата, значи со сам, како на филм, со, да, клоца ја ритна бомбата и ја И тука се сега има тука многу интересни луѓе. Ѓорѓи Доцев, Костадин Диневски, Динката и Панде Евтимов, големиот бугарин сега во Македонија, бугарофил, е учесник во поставување на бомби. Целта била во тоа, во те, кога се поставувани бомбите, да ги вовлечат и да бидат судени Дане Поповски и Ристо Шишков како организатори. Целта била да ВМРО, која е чија ја доселе биле представници на ВМРО, единствени живи представници кои на ВМРО СДМРА кој е живело и живело и Правда, и требало да се покаже повторно да се уплашат луѓето, еве го што прави ВМРО 70 години, 72-ра, 73-та година, дека прави тероризам. Кога не им успева, кога не му успева на судот да докажат дека Дане и Шишков се замешани, тогаш го приначуваат обвинението и овие лежат затвор заради ширена пропаганда на вестници кои ги печати Драган Богдановски во Диаспора. Еве, доволно е толку да објасниме за кои луѓе се работи, да имаат една представа дека тие врски, потоа кога тие се во затвор, Динката, Доцев и Евтимов, тогаш доаѓа и Драган во затвор кога го киндапираат, и се систне заедно во Идризово. Една работа
што едно како сознание кое што пристигна посебно во времето кога се занимавав малку повеќе со економија и кога го обработував економијата на прохибиција. Односно како дали ефект, дали забранувањето на одредени производи впрочем води кон нивно отстранување или само се шири криминалот. Една работа која што дојдов, еден сознание кое што дојдов тогаш е дека впрочем затворите служат како инкубатор и универзитет за криминалци. И за кодоши. И за, па, нормално и за кодоши. Кодоши е главната работа. Па сега тука зборам овде, инаку таму. Да, да, да. Јас дека зборам. Сега ти го пренесуваш на нашето, на македонското. Инаку овде беше тоа, меѓутоа тоа е она ми беше тоа ми е поентата. Многу често се случува на пример, е потоа ќе земе аналогијата, па ти после ќе ја разработиш. Да. Ќе се уапси некој ситен криминалец, некој дете или било што за некој ситен криминал, за украдени пакла цигари, за имање на него некоја ситно количество на контрабанда или било што. Да. Дете кое што можеби едноставно да останало незатворено, можеби никогаш не би станало полон криминалец. Да. Меѓутоа кога ќе влезат во затвор, тука веќе стануваат сериозни криминалци. Како можеме сега да искористиме ова аналогија во нашиот случај? Две работи. Влегувањето во затвор во Југославија, комунистичка, значише дека ќе станеш соработник на 99% стануваш соработник. Е сега, дали ќе бидеш дисидент, наводен, кој ќе бидеш ке остане, значи, националист, се уште... екстремист, или ќе бидеш криминалецот кој ќе ги врши валканите работи за УДБА. Ќе врши убиства во диаспората, ќе прави криминални работи за кои никош нема да одговара, ќе претепа некој што на вистина УДБА не може да го провасне, не го превоспитала. Не го направила соработник. И тој ќе го, сега тој ќе го превоспитува. Ќе му досадува, човекот не знае како да се одбрани. Ќе се жали во полиција. Него чепкиваме да куп такви случаи. Ке ги земемо ние големите, Аркан, Гишка, или во Македонија, Аце Циганот, Ролија Купович, го споменавме во преходната емисија. Таа една гарнитура, оние Тица, што знам колку беа. Сето тоа беа луѓе кои беа заштитени од УДБА. Што УДБА не може се справи со некои листегови, што се там од тоа Грчец, како беше тоа селото на албанско село. Тој не ги знам, веќе му ги заборавив имената. Како не може се справи? Се справи 3 секунди. Но тие се луѓе кои ги користи УДБА. Имаш ги користи, јас реков, на едни да се кои глумат дека се бугарофили, дека се македонски националисти, екстремисти, другите се криминалци, но вршат работи за УДБА. Ги прават Балканите, ги вршат Балканите работи. Е, тоа е. Вот. Значи, тврдење во на Богоевски дека Лјупчо Георгиевски бил, не бил на радарот на службата. Еве, еве еден прост, директен доказ дека доказ. Тоа не е така. И сега, понатаму тој вика дека Борис Змековски бил моторната сила на ВМРО-ДПМН пред да стане ВМРО-ДПМН да. Формална партија. Е, дај да го изслушаме тој дел, па ќе се вратиме тука, веќе легуваме во една многу сериозна работа. И ќе објасниме зашто е сериозна работа. Маки сакаше да се движат да работи и ја излегува заедно со поранешни осудени лица и други лица. Моторна сила беше Борче Змейковски, не беше Лјупчо, зашто Лјупчо никој не го познаваше тоа во тој период, али Борче беше на вистина моторната сила. И покрај дружењето со останатите, меѓу кои и покојната доста, одлучиле дека овој е млад. Не вака сега. Тука Богоевски зборува за
тоа дека таа група била целно на мак, не е точно. Змејковски доста... Змејковски Дјупчо... И тоа е една повторна голема... голема лага. Зошто гледам дека е голема лага, а сега ќе... Има тука една многу битна работа. Во тоа време веќе е формирано ДПМНЕ на Драган. Кога тие се обидуваат да го... Драган го прави ДПМНЕ кога... веќе постои идеја да се формира ВМРО СДМРА да формира партија. И Драган ја почнува активноста за да го спречи тоа, формирајќи го ДПМ, прво Демократска партија на Македонија, па потоа ДПМНЕ, кога... А, чекай малку да те завратам сега. Да. Нели е првата инкарнација на таа партија или првата замисла на партијата која што сака да ја прави Драган Богдановски, нели е тоа... како беше некоја нова комунистичка, нова социјалистичка партија? Национална комунистичка партија на Македонија, тоа е 86 години. Тоа е, малце, по... И тоа е идејата за... Зашто? Сега, не знам колку, кој дел од нашата публика се млади луѓе. Мислам дека, впрочем, голем дел од нашата публика се помлади луѓе, кои што не ги познаваат работите од крајот на Југославија, почетокот на Македонија. Една работа која што треба да знаеме е дека во подоцнежните години на Југославија, сега не паметам точно дали уште Тито е жив или наскоро после смртта на Тито, се пушта една идеја да се прави повеќе партизам во Југославија. Меѓутоа, повеќе партизам во смисла да има комунистичка партија како строга левица и социјалистичка партија како помека левица. Да. И сега тука веројатно е ова идејава на Драган. Е, па тогаш уште никој не размислувал дека ќе има распад на Југославија. Да. И идејата е да ги рече Драган е тврд комунист. Тој прво со кого воспоставува контакт е со Дапчевиќ. Генерал Дапчевиќ, кој е главниот носител на Инфобиро на сталинистите во Југославија. Сталинистите во Југославија, тој бега надвор и Драган се среќава со него во Романија, мислечи. Така да Драган си одработува за службата. Уште, колку сакат луѓето нека се обидува да говорат дека тоа не е точно, не може да се побијат фактите кои се јавни, кои се достапни на секого. И тука е веќе Драган сака да таа негова национална комунистичка партија, национална комунистичка партија на Македонија треба да направи во случај на распад на Југославија да влезе во една Балканска федерација на Обединетата Советска Македонија. Ова треба, мислам, луѓево, ова треба Богоевски да го објаснува. Бидејќи ова треба, тој го знае. И работел на овие службени белешки. И сега тука Драган Богдановски дава едно многу објаснување сериозно. Ќе го прочитам, за да заради одбегдување на недоразбирањата со СССР би направиле известна одстапка спрема Народна република Бугарија, прифаќајќи ја тезата за духовно единство на македонците со бугарите. Прочуениот антибугарин. Прочуениот антибугарин кој во текст во Пулс во 92 година ли беше, го обвинува ВМРО ДПМНЕ за бугарашто.
главниот... Да, неговиот текст е во Нова Македонија, одговорот на, на Дане Побоски во Пулс. Да. Да. И неговите настапи тогаш во телевизија, македонска телевизија, неголемите обвинувања Драган ги прави против партијата ВМРО, дека е пробугарска, а еве тој се залагал за духовно обединување по македониците и бугарите. Да. Е сега да се вратиме каде што те прекинав. Значи, да. Драган Богдановски во 89-та година работи на Демократска партија на Македонија. Не, 89-та. Бидејќи, ајде, оваха, ќе го прочитаме она што малко да дадем увод на ова. Ова одиме сега од твојата, од твојот обид за полемика да, со Андов, да. Во однос на формирањето на партијата ВМРО да поне. Ова можете го најдете на Македонските формиран центар под полемики на самиот, на самото дно на оваа страница. Тоа е стара. Ова беше, сега заборавам точно датумот, беше 2017 или 18-та. Така, некако. Сега ќе видиме датумот, мислам дека. Видиме, треба да видиме датум. Од време на време Андов пишува некои историски текстови, тука беше многу важно да се реагира па, на... Па, ме спомна мене во текстот, тоа беше... Да. И затоа го објави и фокус. И фокус се согласи, ако немаше да го објави. Не на попечатеното издание, да. Каде што требаше да го објави, бидејќи таму бев споменат, го објави во интернет изданието и така. Да. И сега да повече фокус. Значи сега цитираме од твојот одговор на, да. На Андов. И, впрочем, тука и застана полемиката, немаше... Нема, Андов не одговори. Контратеза од... А ова е како, да, почнемо, како почнемо формирањето на ВМРО... Да помане. Не, пред ова е, пред да се... Драган, пред да почне да формира партијата, неговата ДПМ и ДПМНЕ. Значи, идејата за формирање на партија потекнува од 89-та година е Лака. Сега цитираме од твојот текст. Текст. Малце ќе го зголемиме. На, на крајот на 1989 година. Од тука. Или од ова... Ќе почнеме од тука. Од оваа хајка. Од оваа хајка за уништување на организацијата... Оваа хајка за уништување на организацијата трае одамна. Таа почнала со Софиското јануарско советување во 1904 година, кога Сандански ја извршува првата поделба во неа. Продолжила во 1923-4 година, кога НКВД и БКП се обиделе ВМРО да ја стават под своја 100% контрола, но безуспешно, па затоа се прави обид со формирањето на ВМРО Обединета во 1925 година. Репризирани марифетлуци после 1991 година од учениците на НКВД и неговиот клон во Југославија, УДБА, со формирањето на десетици партии со презнакот ВМРО, да се воспостави таа контрола. Кон крајот на 1989 година, две групи на стари борци за Обединета самостојна суверена и демократска Македонија, независно една од друга, следејќи ги случувањата во светот после падот на Берлинскиот ѕид и веќе неминомниот распад на Југославија, сакаат да го остварат нивниот многогодишен сон, заради кој дел од младоста го провеле во Идризово. Во Идризово, Зеница и другите казнено-поправни домови на Југославија. А зрелите години, под постојан прогон од УДБА, во Македонија и низ Европа, Северна и Јужна Америка. Групата во Македонија, освен идеја, не прави ништо по-конкретно. Да дам пояснување, тоа е групата околу Градишки, браќата... Таа група е. Сега... На Е, како не беше? Да, не, готово. Ефтим беше? Не, не, не. Не. Едниот се вика Борис, браќа, тоа се двајца браќа. Ама чекай, Градишки се браќа, не ли се не, браќа? Не, Градишки еден се. Борис Градишки. Борис Градишки, да. И овој другиот е... пишуваше, тоа е малце подолго време пишува, беше Гашев. Ефтим Гашев, да. Она е монографија за Калето. Да, да. Тоа е малте не од него е да, дефинитивната верзија околу тоа. Тие се таа Македонија, што се бидува направат во Македонија. Да, Градишки инако е дел од групата која што е судена со Коста Терзиев во 46-та година, како Ванчо Михайловисти кои се обидуваат да ја спречат Народната револуција не. И така натаму, и така натаму. Групата што е во емиграција, се враќаме на текстот, групата што е во емиграција е исклучиво составена од членови на ВМРО Правда. Овој состав е решен да оди до крај во својата заложба. За да го елиминираат најсилното оружје на УДБА,
етикетата која им е закачена од раните денови на Титова Југославија, а за која се свесни дека УДБА повторно ќе ја употреби за да ги неутрализира Ванчо Михајловизмот, Костадин Смичковски оди на разговор кај Ванчо Михајлов. Меѓу другото, разговорот има за цел да се постигне согласност со Михајлов, тој да не ја оспорува употребата на името ВМРО. Михајлов беспроговорно ги прифаќа барањата на Смичковски. За прифаќање и поддршка на идејата, пресудно кај Михајлов е тоа што и тој е свесен зошто УДБА, за разлика од неговите еднакви од движењата на хрватите, словенците и србите, го остава жив, за да биде бабарога со која УДБА не само што ќе го плаши граѓанството на Македонија, туку и да биде најмоќната етикета, односно калсо, која ќе ги валка сите лица кои се неподобни по антимакедонскиот комунистички систем. Деца, вие бевте и останавте македонци, заклучи Михајлов. Правете, но знајте дека УДБА ќе ве попречи. Јас сум веќе престар да го менувам она што сум го тврдел за себе сиве овие години. Заклучен цитат од Михајлов. Значи, тука конкретно се зборува околу само свеста и само идентификувањето како македонци или бугари. Значи, тука имаме еден многу битен момент кој што треба сите да го знаеме и сите да го вртат. Јас ова го имам зборувано, Ванчо Михајлов, поради околностите во кои што е роден, времето во кое што е роден и така натаму, тој си се држи до тој бугарски самоидентитет. Меѓутоа, ово е многу битно. Во моментот кога доаѓаат овие за него младенци, тогаш не биле така млади, веќе биле возрасни луѓе, меѓутоа кога доаѓаат кај него во неговата длабока старост, ова е малте не 89. Во исто време кога се врти она слика, она последна снимка од него, дека тој е бугарин, дека се во Скопје се говеда и така натаму. Значи, од тој период е ова. Овие луѓе кои доаѓаат кај него, овие млади за него, да барат благослов за нивната употреба на името ВМРО, тој едноставно им вика, вие сте македонци, терете натаму. Јас не можам да се сменам. Нема логика во 90 години да ја менува својата определба, меѓутоа, доколку е вистина она што кружи за Ванчо Михајлов, дека тој е слуга на бугарскиот двор, дека тој е исклучиво бугарин, бугараш едно друго, нема логика тој да го одобри ваквиот пост. Уште една работа, мислам, во текстот не е напишано дека, Костадин Смичковски е еден од основачите на ВМРО СДМРА. Да. Кога сум објаснувал како е основана ВМРО СДМРА, што ми го сведочеле Смичко, Дане Поповски и Чакра од нив. Тоа се троица од четворицата, од пет основачи, троица кои сум разговарал и од кои имам дел од нив, имам и аудио снимки од разговорите. Благоја Мрвев е Ванчо Михајловист, но и е вујко на Григор Крстевски. Тоа е четвртиот основач. Но што е интересно, чичко на Григор Крстевски е Крсте Црвенковски. Значи, во основањето на ВМРО СДРМРА учествувал Ванчо Михајлов и Крсте Црвенковски. Тие се луѓе, овие се деца, имале по 16 години. Сите. Можеме да кажеме, ова се пионите. Да, пионите. Тие само биле пред лицето покажани како основачи. Значи, уште тогаш ВМРО СДРМРА е основана од идејните, мислам, оние кои стоеле зад нив се Крсте Црвенковски и Ванчо Михајлов. Оди ја понатак. Го дадовме едно битно објаснување. И затоа оди Смичко кај Ванчо Михајлов. И уште една работа има, мислам стои во текстот. Ај сега, прочита го уште малко. Продолжуваме. Накратко, ќе се вратиме подалеку во минатото, за да оставиме уште едно многу важно сведочење. Имено, конкретно 60-те и почетокот на 70-те години на 20-тиот век, откако водачите на ВМРО Правда еден по еден изгубуваат од затвор и постигнуваат каква таква консолидација на своите животи низ светот и во Македонија, заклучуваат дека ВМРО Правда треба да сгасне.
ти е сметаат дека движечката сила кон македонското освободување повторно треба да стане ВМРО, организацијата која е единственото тело кое континуирано се залага за третман на македонецот како еднаков на секој друг човек на светот. Предводниците на Правда се свесни дека доколку начело на организацијата остане Ванчо Михайлов, тогаш таа нема да биде успешна во својата заложба. Затоа тие заклучуваат дека е неминовно да се постави нов водач на организацијата. Нивни избор е доктор Костадин Спичковски, човек кој долги години е во самиот врв на ВМРО, поради што Ванчо Михайлов одлично го познава. Братот на Костадин, Бранко, е човек кој се грижи за безбедноста на Михайлов. Сега тука да поясниме што е овде, зборуваме за ВМРО Правда и ВМРО организацијата. Нели е ВМРО Правда една нова инкарнација на ВМРО? Па е, ама, знаеш, тие така размислувале, сепак ВМРО организацијата е она што била движечка сила. ВМРО СДМР Правда не успеал да се наметне. Сите си споапсени, многу голем дел од тие луѓе станале со работници. И сега, ако се повикаат на ВМРО Правда, ќе треба да тие луѓе кои доце, тие таквите еден куп, да се, кои се приклучат на партијата, да тие се работници на служба. Сакале да го избегаат тоа некако. Правиле, има долу документи од... Но, продолжува текстот, како што му е познато на секој читател, организацијата, транзицијата од Михайлов до Смичковски нема да се случи, иако Михайлов бил согласен со тоа да дојде до негова смена. Промената нема да дојде благодарение на дворските игри на луѓето околу Ванчо Михайлов. Тука мора да се извои Вида Боева, сестра на професор Ѓорѓи Боев и лична секретарка на Михайлов, чија основна грижа и задача е Ванчо да остане чело на организацијата, при што етикетата за пробугарскиот карактер на ВМРО би останала негибната. Отколкава важност за УДБА е да се дојде до промена во врвот на организацијата, зборува и фактот што луѓето на УДБА во овој период прават обид да го ликвидираат Костадин Смичковски. Смичко ќе мине цели 2 години во Германија, сокривајќи се од желатите на УДБА. Откако се стекнува со впечаток дека заканата по неговиот живот е мината, Смичковски се враќа во Лугано. Кратко по неговото враќање во Лугано го напаѓа чудна болест за која ниту тој, иако бил лекар, до крајот на животот не ја утврдил диагнозата. Интересно е што истата болест го зафаќа и зетот на Анте Павелич, кој со Костадин е многу близок пријател. Смичковски е убеден дека болеста е резултат на обид за негово трујење од страна на УДБА. По долгогодишно боледување од оваа мистериозна болест, доктор Костадин Смичковски конечно ја загуби борбата во зимата во 1912 година, но не пред да остави вредни сведочења за неговото учество во делувањето на групата од ВМРО Правда. Да се вратиме на случувањата од 1989 година. Многу бргу по средата на Смичковски со Михайлов се случуваат 2 битни настани, кои по наше видување се клучните во попречувањето на македонското самостојување, а со тоа и демократизација. Покрај другото, настаните пријасно укажуваат дека Ванчо Михайлов бил под контрола, односно обсервација на УДБА, бидејќи по средбата Михайлов-Смичковски се појавува Драган Богдановски со идеја за формирање на Демократска партија на Македонија, која ќе ја застапува илинденската идеологија. Драган Богдановски на почетокот на 90-та година најавува формирање на Демократска партија на Македонија по иницијатива на еден академик и 2 универзитетски професори од Скопје, кои тајно се среќаваат со него во Шведска за да му ја изложат идејата. До ден денес не дознаваме кои се 2 професори и академикот кои биле кај Богдановски. Да не станува повторно збор за Клюсев, Никола... Не знаеме, воопшто, Ѓорѓи... таква среда немало. Нема, во ред. Тоа е целата поента, Драган. Сака да се прикаже дека тој секогаш се дружи со интелектуалци, дека не го почитувале сите, посебно интелектуалците во Македонија. До ден денес, продолжуваме со текстот, не дознаваме кои се 2 професори и академикот кој бил кај Богдановски. Се надевам господин Андов, кој сугерира запознаеност со историјата околу Богдановски, ќе даде одговор на ова битно прашање, односно дека ќе приложи документ од кој ќе ги осознаеме имињата и точниот датум на средбата во прашање. Сега, пред да продолжи, ќе го дочиташ, па ќе го пуштиме после документа да се види.
i Bogojevski može da mi dade koji se ti je profesor na fakulteti, koji je akademik. Reći, Dragan bil pod njim na prismotr.